Владата утре ќе потпише меморандум за разбирање со собственикот и синдикатот на фабриката Југохромалцар во Јагуновце. Од владата информираа дека ваквото решение е со цел да се надменат проблемите на компанијата кои доведоа до запирање на незиното работење, откако незината управа не ги обезбеди необходните еколошки стандарди кои се пропишани за овој тип на индустрија. Премиерот Зоран Заев со позитивен одговор за рестартирањето на работата на Југохром истакна дека овој договор не е предизборен маркет. Јас сум среќен заради тоа што представува овој случај решение на проблеми на неколку засегнати страни. Државата имаше проблем, заради тоа што и граѓаните, еколошките здруженија, вработените, па и собствениците имаа проблем, сите од нив како чинители имаа проблем. Јас сум многу радосен заради тоа што тоа е решено и ние го објавуваме онака како што е постигнат договор. Таму се граѓански здруженија кои што се комплетно насочени критички према било која власт. Работниците сакаат ако може уште денеска да влезат на работа. Честно кажувам, март, април или мај. Пред филтрите не може да влезе. Председателот на Синдикатот на работниците Байрам Амити за Канал 5 изјави дека со подпишувањето на овој договор ќе се реши проблемот на вработените на Југохром. Мислам дека една за... Расам дека ако се спроведува тоа, една за секоја ќе се реши проблемот околу со вработените. Мислам дека вработените во март, април месец се вратат на своите работни места. А од друга страна и дилемата околу загадувањето значи со Југохром колку учествува, што учествува и таа дилема една за сега што се реши. Од владата вчера соопштија дека од управата на друштвото изразиле подготвеност да прибава таа еколошка интегрирана дозвола согласно со законот, а представниците на синдикатот исто така искажале подготвеност веднаш да се вклучат во процесот на работењето. Од друга страна, невладините организации не се противат на повторното рестартирање на работата на комбинатот по инсталирање на соодветни заштитни филтри и опрема која ќе го спречи загадувањето на животната средина, се наведува во соопштението од владата. На 2 ноември 2016 година, Југохром целосно го запре производствениот процес и околу 800 луѓе останаа без работа.